Едукативно видео со наслов „Опасност на пешачки премин“. Ете така, ајде. Супер. И застанавте. Стоп. Што е, што се случило? За малку ќе не прегазеше кола. Едната кола не пропушти на пешачкиот премин, а другата не. Да, да, и мене ми се има истото тоа случено, па затоа сега јас 100 пати проверувам. Да. Сега ќе ви раскажам како се случи. Јас и мојата сестра стигнавме до пешачкиот премин. Погледнавме лево, десно и повторно лево. Возилото имаше запрено. Продолживме со преминување на улицата. Во тој момент дојде едно возило и нагло закочи. Ние, преплашени, со брзање продолживме со преминувањето на улицата. Таму се сретнавме со нашиот другар Тео и тој ни кажа дека и него истото му се има случено и затоа сега многу пати проверува пред да ја помине улицата. Но и